Какви са условията на ВОВ пункт? ВОВ пункт са условията много добри. Мене ми се свидя, имаме за ядене. Два пъти. Облека и се баняме. И убавани. Колко луги сте и дали е нормален броят? Како се чувствувате додека сте тука? Јас се чувствам убаво. А вака сме, мислам сега, не знам колко луѓе сме во моментов. Дали 21 или 22, не знам колко сме. Дали сами дојдовте овдека или ве привредно од службите кои са задолжени за тоа? Да, од колегите од Драгана, од Црвен Крст, она ни кажувале тука да дојдеме. И пребидејќи тоа. Дали имате доволно јадење, топол напиток, услови? Имаме све.